Sledite televizija što se sluša. Utrinski briefing produžujemo so našoj serijal na gosti koji se koje pretladne od 7.30 do 10.30 se na frekvencijata na utrinski briefing. Ne prinesu adveke i nekoliko lokalnih radija i najvjerojatno počnu i su serijata na prezemanje preko oddalni regionalni televiziji. Naš gostin je Jovan Despotovski, direktor na Fondu za inovacije. Možem slobodno da kažem da v ovo vreme na izlitenost na kapitalni investiciji ima jedna dimenzija koja fondot ja forsira i mislim da je to sosema legitimno jedna od najgolemite kapitalne investicije v čovečki resursi, v pamet, obrazovanje i znajenje. Dobro jutro i blagodaro što gledate. Dobro jutro, blagodaro da ste pokazati. Podrška za nad 300 malih i srednjih firmi za projekti od okolo 57 milijoni. To je rezultat na sumarumu što go vidio brzostavno na včerašnjata izjava i posetata na NATO. To je mikroprojekt koji praktično zboruva za tehnološka inovacija što bi trebalo da substituira određeni uvezeni materijali i drugi materijali. Da li je to konceptot? Konceptot je поддршката, значи зборуваме 25 години за поддршка за мали и средни предпријатија домашни, меѓутоа само зборуваме. Зборувам како општество и како држава. Ние се решивме и се посветивме 2,5 години да направиме. И затоа се бројките што ги споменавте, кои што патен веќе се стари, затоа што нашата динамика е доста интензивна, че веќе зборуваме со последниве податоци што ги имаме за некој вкупен обем инвестиции во домашниот приватен сектор од над 60, односно 65 милиони, со скоро 350 поддржани. Претежно домашни, микро, мали, средни компании. Прво што ќе ве прашат, кои се ефектите? Ефектите во вработување, ефектите... Па еве, вие споменавте еден ефект, еве, вчера конкретно посетата, значи домашна компанија, мала компанија, 50 на вработени, значи не е ни мала, веројатно некади средна компанија, 50 на вработени, претежно текстилна индустрија, која што исплаќа просечни плати веќе на текстилните работници, кои што се 30% над просекот во дејност. Со тоа што текстилната компанија воведува иновација, иновацијата е следна. Отпадот од текстилниот материјал кој што го користи, не го гори, значи не загадува, оно што е најлесно што може да го направат сите. Тука едноставно нашле начин, со наша поддршка, тој материјал повторно го вратат назад во процесни производства, затоа што не произведуваат облека, произведуваат материјали за изолација во градежништо. Што не е некоја голема филозофија во светот, меѓутоа решава еден, односно нуди решение за еден многу актуелен проблем, а тоа е загадувањето. Деспотовски го ја поминавте детската фаза, кога бевте под диоптрија нормално на обштествената јавност, со критики за непотизам, за форсирање на партиски кадри, лични релации во однос на доделувањето на првата транша на парите од 1 милион. Сега ми се чини дека има веќе забрефтување на целиот процес. Со една друга димензија за мене е тоа прилично атрактивно, а тоа е дека оценката на проектите поминуваат и низ филтри на странски експерти. Да, да. Колку е тоа рецензија, колку е тоа непристрасност? Знаете како, значи, ние постојано зборуваме дека треба да обезбедиме објективност. И на крајеве сме постигнале некој ниво на консензус во општеството, дека сепак може би ни треба да се потпреме понекогаш на странски експерти, за да добиеме објективно мислење. Иако ние во прва, значи, оценувањето на она што пристигнува како инвестициски планови е во двофазно. Во првата фаза користиме домашно. Оно што беше систем што го наследивме пред 3 години, каде што целосно се подпираше на оценка на странци, иако не функционирал системот бидејќи инвестициите биле незначителни, ние воведовме прва фаза на оценување кај што имаме скоро над 200 домашни, надворешни експерти, не се тие вработени, кои што работат на евалуации. Меѓутоа, втората фаза, финалната, се петорица странци, кои што работат на проценка, затоа што дава друга перспектива, не е само објективност, дава друга перспектива, перспектива на глобален пазар за некои работи, кој што е важно, бидејќи на крајот на денот поддршката и економската политика на оваа држава треба се базира врз основа на ефектите што ги постигнуваат парите, не само да ги дадеме парите. Еве ќе ви дадам пример. Благодарение на таа глобална перспектива што нудат и странците, значи првите анализи кои што ги направивме минатата година покажуваат дека компаниите што ги финансираме растат во просек за 50% во однос на годишните приходи во однос на периодот пред да добијат поддршка. 60% во однос на добивката.
27% во однос на бројот на вработени, 40% во однос на просечните плати. Тоа се мали и средни. Микро, мали и средни, имам и големи. Затоа што во еден период во 2018 година програмите беа отворени за големите компании, меѓутоа понатаму во консултација со Светската банка, одлуката беше дека за големите компании сепак треба, такви си глобалните политики, да се отвори посебна програма, така што во моментот сме исклучиво фокусирани микро, мали и средни. Што значи ова брза постапка со 8 милиона за микропроектите? Дали е тоа релација на малку анимација на и на стартап проектите? Стартап проектите се посебна фаза каде што сакам и се фокусирам исклучиво, значи комуницирам и поттикнуваме младите луѓе во оваа држава да не размислуваат за заминување или да не размислуваат за вработување во јавниот сектор, туку размислуваат за почеток на свој бизнис. Тоа е актуелен повик кој што трае до 28 февруари, ќе ги поканам сите гледачи и слушатели, особено младите луѓе, да размислат, да погледнат и да аплицираат. Брзата постапка е сосема друго. Со брзата постапка сакавме да им овозможиме на сите тие што учествувале, меѓутоа не успеале да стигнат до финансирање, да се обидат повторно. Затоа што нашиот менталитет, за жал, мораме го менуваме. Она што го научивме од израелците кои што ни се важни партнери во целиот процес, дека не треба се откажуваш на првиот неуспех. Има една филозофија на еден многу познат бизнисмен во светот, милиардер, кој што вели не е битно колку пати ќе се обидеш и нема да успееш, важно е последниот пат да успееш. Така што брзата постапка ја уведовме ги поттикнеме оние компании кои што аплицирале, кои што поминале две фази, стигнале во последната фаза кај панелот на странски експерти, не успеале да добијат финансирање, да се пријават повторно и да стигнат до средства и успешно го пилотиравме бидејќи скоро пред неколку дена ни заврши постапката за еволација, 30-тина компании одминатите проекти кои што одминатите повици кои што не успеале да дојдат до средства, реаплицираа и сега ќе може да добијат финансиски. Со односот е 30-70 кај кој? Различно е, различно е во однос таму кај што финансира. Беше прашање кога ќе стигне првата транша на поврат на средствата кај компанија? Веќе имаме. За да се обезбеди соведен револвинг. Веќе имаме. Значи, она што го видовме како принцип, значи темата грантови веќе е минимална кај нас. Значи, она што е економска политика на оваа држава, тоа што е економска политика на секоја нормална држава, и драго ми што можам да кажам дека во овој сегмент Македонија станува, односно веќе е. Не се разликува многу од нормалните држави со нормална економска политика, а тоа е дека ефектите, значи вложувањата ги мериме низ ефектите. Значи, 70% од програмите што ги имаме, кои се насочени во делот и на стартап и на иновации, се веќе поврзани со повратна средства. Тоа, меѓутоа, е различен системот во однос на банкарски кредит. Значи, ние не бараме задолжителен поврат, туку велиме, вложуваме кај вас, заедно со вас, и веќе процентот на кофинансирање се менува, бидејќи компаниите за секој евро што им го даваме како подршка вложуваат најмалку што едно свое. Такви ни се математиките. Учествуваме во приходите понатаму, значи учествуваме во успехот на компанијата. Значи го делиме ризикот, меѓутоа го делиме успехот. И веќе имаме компании скоро на 30 на кои што плаќаат назад. Тоа не се значителни суми, бидејќи сепак е почеток, меѓутоа верувам дека на среден рок, на некои 3 до 5 години, дека оваа институција ќе покаже дека државата може да учествува во успехот и да генерира приход на овој начин. Дали е време да размислувате фондот да превесне во инвестициски фонд? Веќе размислуваме. Што значи дека ќе учествувате во капиталот на компаниите и акционерскиот удел внатре во компаниите, што би ви дал шанса истовремено да влијаете и врз одредена деловна политика? Значи, во самиот концепт на планот за економски раст кој што се промовираше пред две години, има посебна мерка која што се уште не ја започнавме, свесно, не заради капацитет, туку заради тоа што сакаме да видиме како ќе функционира прво ова. Меѓутоа, бидејќи имам интерес, значи веќе во фаза на подготовка и во текот на 2020 ќе стартува концептот на еквити вложување, ова што го зборувате вие, што е концепт на кој што се базираат вложувањата, пример, кажам, во една држава како Израел која што ни е партнер, да кажем, во овој процес. Работиме веќе со Светската банка, кој што ни е втор институционален важен партнер, за да го разработиме овој, за да разработиме други новитети, кои што ќе го трансформира фондот од државна институција во реален, современ инвестициски фонд, во кој што и државата, меѓуто и приватни инвеститори, веќе ќе може да вложуваат и да си оплодуваат средствата. Господовски, дали не е време да формирате една датабаза на млади истражувачи? Дали имате увид, например, во микросредините на универзитетите, особено во овие природни науки, технички науки, каде што веќе професорите работат со одредени групи, дали имате увид
дали сте подготвени не само да ви доаѓа, туку и вие да заминувате и да правите еден избор на можности од кофинансирање? Увид имаме веќе со тоа што мора внимава, бидејќи веќе влегуваме во ресорот на образование и наука. Иако сакам да кажам дека не сум тип на политичар, односно директор, кој што ќе каже, видете, тоа не е кај мене, одете тропнете на другата врата. Меѓутоа имаме програми веќе во делот на основно и средно образование, трета година поред, каде што поттикнуваме млади истражувачи. Така да веќе тамо знаеме кои основни училишта и каде имаме деца кои што треба да се следат и треба да се помага. Воведуваме нов инструмент, веќе поднесовме иницијатива до влада за нов инструмент, иновацијски ваучери, каде што фирмите ќе ангажираат директно луѓе на трошок на фондот од академската заедница. Кога зборувам академската заедница, зборувам и за професори, меѓутоа зборувам и за асистенти. Ако поминавте фазата на непотизам, сега слушам ехо дека во не будете секогаш доволно сметка за регионалната разместеност. Иако на пример паметот и иновација не може да има локален карактер, но има и една запирка во која вели не гледаме албански компании. Тоа албански се разбира во аспект на политичката етничност. Знаете како? Значи, регионалната застапеност не е проблематична од аспект на тоа дали имаме македонски, албански, турски или не знам какви компании, бидејќи компанија е компанија. Ефектите, бројките што ви кажав на крајот, придонесуваат во буџетот за сите, не придонесуваат само за македонците или за албанците. Поголем проблем според мене е тоа што имаме доста голема концентрација на компаниите во Скопје, во однос на сите останати. Иако се размрдува, че имаме проекти во 23 општини веќе, меѓутоа останува фактот дека регионалната нерамномерниот регионален развој е проблем за државата, не е за фондот, генерално е за државата, и веќе размислуваме да воведеме посебни програми, веќе пилотиравме еден повик релативно неуспешно, би кажал, во југозападниот регион со поддршка на делегацијата на ЕУ, бидејќи немаше интерес. Значи имаше наменски повик за југозападен регион, каде што се пријавија само 10 компании. Тоа значи дека сепак компаниите сакаат да се надпреваруваат на национално ниво. Ке треба да најдеме начин, па кажам, не е тоа проблем само за фондот, тоа е генерално проблем за економската политика во државата, како да поттикнеме и компаниите од помалите општини да аплицираат. Јас еве денови имам можност доста често да присуствувам во повеќе компании во различни помали места и општини. Има капацитет, незинова, има капацитет за сериозен развој. Така што фокусот треба да биде и понатаму, како да се обидеме да им помогнеме на тие компании, а понатаму преку тоа да поттикнеме мобилноста на работната сила, на тој начин да го решим и она што преостанува малку како проблем за невработеност, иако и таму имаме хоробрилачки бројки, и да поттикнеме раст подеднакво секаде. Јован Деспотовски, гости на утрински брифинг, се разбира невозможно е да не ја сврземе политиката со парите, што е составен дел на обществените и политичките димензии. Деспотовски, важите за близок кадар на Радмила Шекеринска. Ваќе го персонализирам, бидејќи почнува сега трката за регрупирање, рекандидирање и така натаму. Дали во СДСМ постои притен или отворен судир меѓу ова скопската линија и, да речем условно, на внатрешноста во изборот, па и во политичката, партиската фаворизација? Не би можел да го кажам, ниту можам да го забележам, искрено да видам. Видете, значи, партијата е целосно, мислам, и хомогена и насочена кон тоа, кон следниот предизвик. А следниот предизвик е, нормално, изборите на 12 април и како сето она што го направивме до сега, сите овие бројки кои што ви кажа, финеконовски план за политичкиот воопшто не ни споменав, да обезбедиме одржливост. Бидејќи сепак мислам дека е прекраток период од 2,5 години, за да се опуштиме да кажеме постигнавме се и веќе не е важно кој ќе биде следен. За жал се уште ниту она што е почнато како реална промена во општеството, можеме да кажеме дека фатило корка, за да може олако да се дозволиме и да се посветиме прво ние меѓу себе на внатре на некое политиканство и поделба урбано-рурално или она што го викате вие. Ниту да се олабавиме генерално, кажеме ние си завршиме работата сега може било кој друг. Не. Значи, целосно е фокусот ставен на тоа како на 12 април ова што е започнато да продолжи, да му се даде шанса да фати корка, а внатрешно партиските дискусии во однос на пред се идеолошки теми, политички теми постојат во секоја нормална партија. Меѓутоа, далеко од она што го зборувате вие, рурално или урбано крило или не знам она што кажавте, близок на тој, близок на овој, нема такво нешто. Може да звучи автентично, нели? Меѓутоа, факт е дека во СДСМ не е помалку развиен системот на фракционерството, што е добар потез за внатрепартиска демократија. Слободата на говорот и на внатрешната комуникација меѓу луѓето не е фракционерство.
Значи фракционерство пусти оној момент кога што кога имате група на луѓе без разлика дали е мнозинство или малцинство кое што наставно не може слободно го изрази тоа што го мисли. Не зборам тука за кадровски прашања, тука зборам за идеолошки или политички прашања. Еве имаше дискусија за рамниот дан. Корисен, некорисен, или се отвори понатаму и дебата, поранешниот министер за финансии сметаше дека меѓутоа сето тоа е здраво, ја не сметам дека тоа е лошо и тоа не тоа е многу далеко од фракционерство. Тоа е само одраз дека имате слобода секако во одредени нормално идеолошки и политички рамки, своето став и мислење го кажете без притоа да наштетите генерално на курсот на партијата и на државата. Јован Деспотовски, директор на Фондот за иновации, на крај влегува ревизорите да направат анализа како ги трошите пари? Да, имавме меѓународна ревизија бидејќи по закон сме обврзани, не, значи не државен завод за ревизија, него меѓународна ревизорска куќа, реномирана меѓународна ревизорска куќа направи ревизија конкретно за 2018 година. Кога се случуваше оној период што го рековте вие на детски болести, извештајот ни објавен на нашата веб страница, чисто. Нема ништо. Ништо. Објавено на секој може го погледне, го објавивме, го ставивме јавно, ела, транспарентно. Ела, окружени само со младите надлежни кадри на ВМРО, тие на СДСМ. Кај мене? Кадри има? Сте биле вие кај мене за да погледнете дали е тоа така? Па, два пати бев и да ви кажам право, мислам, бенди со амбиентот. Амбиентот е убав, да. Не можам да намирисам кој е СДСМ ВМРО. Па затоа што нема критики. Не се не би се согласил. Јас би ве поканил и вас и гледачите. Фондот е отворена државна институција. Можете да дојдете кај нас како на железничка станица, буквално. Скоро ми кажа, вика прво прашува дали ќе се напиете нешто, па после прашува зашто сте дојдени. Така што отворена можете дојдете да повелите, меѓутоа поделба на СДСМ, ВМРО или црвени, плави, жолти, тоа апсолутно не. Апсолутно не. Очигледно дека а да, млади луѓе има, тоа е точно. Така е, да. Мала ситна провокација, да, тешко ми е да успеете. Вас, да. Јован Деспотовски, Фонд за иновации, во изминативе неколку минути, 10-15 минути, доволно да добиете јавна слика колку пари се трошат, 57-60 милиони не се малку.